не повторно во студиото на Македонија денес. Во продолжение ќе имаме навистина интересен разговор. Впрочем, секогаш е и така кога нашиот следен соговорник е дел од нашата емисија. Со него секогаш имаме за што да разговараме. Особено ни е чест и драго и задоволство кога неговата работа, неговиот труд ќе го добие соодветното признание и соодветните награди. Особено е, веројатно и за него, чест да ја добие наградата од своите сограѓани, од својот град и оваа година повторно со признание за работата на нашиот моден дизајнер битола со награда за Андреј Папас Георгиевски. Андреј, добро утро и добре дојде. Добро утро. Драго ни е и чести задоволство што повторно ја добиваш оваа награда и ова признание. Ти честитам и секако ти посакуваме уште многу признание за работата во која што ти ја вложуваш максимално својата љубов и енергија. Да, баш ви благодарам на убавите зборови и јас се изненадив дека повторпат ја добив оваа награда. На повикот од битолски весник малку и бев изненаден. Нели и се мислев се до тоа како ќе биде и сватено и прифатено, нели дека две години поред, но ете, според нив мислам дека ја заслужувам и мене ми беше баш тоа мило и ми е нели еден поттик за работа понатамошна. Да, и во секој случај одговорност да се оправда признанието. Да, толку така, да, голема одговорност бидејќи ова е професија која бара доста присутност и лична ангажираност. Не дозволува спиење, да се заспие баш и да се заборави да се работи, така да континуитет. Мислам дека оваа година во текот на 2018 ќе го оправдам признанието што го добив во 2017 година. Да, се надеваме и сигурни сме дека ќе биде така. Ова е работа која што бара постојана креативност и иновативност, нешто што мораш да го поседуваш во себе и да го негуваш и да го развиваш за да бидеш ете баш така признаен и прифатен и препознатлив пред секој клиентите на македонската модна сцена. Така. Ова работа токму така бара иновација, колку што дозволува на нашата земја да бидеме први единствени во тоа што ќе го сработиме, во тоа што ќе го понудиме на конкретните клиенти или на модните писти. Кај нас имаме една нели стабилна една платформа што се вика Моден Викенд Скопје, каде што нели убаво да се представиме ние модните дизајнери, каде што ќе не запознаат клиентите, ќе стигнеме до нив, ќе го одржиме нивото и континуитетот на модната сцена во Македонија. Важно е да знаеме, да имаме јасна цел. Таргет група во смисла на купувачи и таргет група на тоа што се вика идеја и концепт. Само така може еден моден дизајнер да се оствари. Да. На секаде можеме да ја погледнеме модата и влијанието на модната сцена светска врз трендовите. Секако дека тоа е присутно и се почесто може да се види и на нашите улици, на нашите настани, на културните настани, каде што луѓето сакаат да бидат во последни модни трендови, секогаш соодветно во соодветна гардероба представени. Верувам дека веќе се менува сликата и при посетата на културните настани во Македонија. Тоа те прашувам со единствена цел затоа што во продолжение, освен што сакам да го слушам одговорот, сакам и еден од нашите гледачи да го наградиме. Верувам дека ќе биде поттик, сигурно сум дека и ти ги сакаш културните настани. Абсолютно. Всушност вечерва во 20 часот во Македонската филхармонија ќе се одржи концерт со наслов Made in Macedonia. Како солист ќе се представи еден од најдобрите македонски кларинетисти Здравко Ангелов, прв кларинетист во Македонската филхармонија, кој што ќе го изведе концертот за кларинет и оркестар број 1 од Лудвиг Шпор. Диригент на концертот е маестро Боријан Цанев, а на програмата ова вечер се и делото Лет од австралискиот композитор со македонско потекло Майкл Бакрнчев, како и познатата симфонија број 41 Јупитер од музичкиот гений Мозар. Телефонските линии се отворени. Нашите гледачи, сите оние кои што сакаат секако да посетуваат вакви културни настани, имаат убава можност, еден од нив, секако првиот, најбрзиот, да добие два билети за вечерашниот концерт во Македонската филхармонија, место каде што секако може да дојдат до израз и модните совети, кои што редовно вие како дизајнери и како креатори ги упетувате до луѓето кога посетуваат културни настани. Токму така, јас мислам дека се уште таа свесност се буди кај луѓето за тоа како треба да се изгледа на некој културен настан или било каков настан, или тоа било концерт, театар, опера, балет или некоја манифестација. Ете, последно
имав прилика да погледнам малку Буба Мара, што нели што се случи пред месец, колку ли беше, и може нели повеќе јавни личности, луѓе од јавниот живот, и може да забележам не соодветно облечени. Искрено, значи, да, беше во Борис Трајковски, тоа е, нели, пред се спортска сала, но сепак тоа беше адаптирана, нели, за еден таков тип на настан. Буамара колку време се одржува, веќе е јасно за каков тип на настан се работи. Може би не е некој најгламурозен настан, каде што, не знам, ајде треба да се оди посвечени долги туалети или смокензи, но сепак има еден дрес код каде што може да се стилот да се прилагоди кон еден таков настан, но видов дека тоа не е случај. Фармерки, патики, кожни јакни, мислам дека не се дозволени за еден таков настан, но истото тоа и го гледаме и на театарски представи поредко во опера и балет. Мислам дека во опера и балет може би најточно публика да се облекува за еден таков тип на настан, мрежа што мислам дека може да биде и поубаво и поточно посведено. Да. Ние сега кога гледаме делот твоите креации, создадени наменски можеби и за одредени случувања, одредени настани, одредени личности, да. Пред се зрачат со храброст за одредена жена, уникатни, и секако жената мора да знае да ги носи креациите на Андреј Парас. Да, тоа е еден краток опис, може би типичен за еве за нас, нели, бидејќи секогаш кога создаваме нешто, се обидуваме да скршиме некое модно правило или некое модно правило што го има само жената. Јас сметам дека креациите најмногу треба да пресе да го пишува дизајнерот, потоа да ја надополнат личноста кој ги носи. Еве, мене како моден дизајнер ме оценуваат како можеби малце похрабар, можеби малце по екстравагантен, елегантен, и окей, може би е така. Може би најтешко е сам себе да си скоментирам, така да еве оставам да другите да коментираат за мене. Односно, може би најмногу коментираат креациите. Да, креациите секако говорат многу и не е лесно да се биде едноставен, уникатен. Секогаш мора да биде по нешто препознатлив твојот модел. Не може да се поисветоветува со нешто да, што претходно било направено. Да, јас се шегувам, да, јас се шегувам. Почесто кажувам дека моите креации некако одат со правило на носење, со покажување како се тоа треба да се носи, или има некој долг шлеп, или има некој висок шлиц, или длабоко деколте, на што треба да се да внимава жената во текот на носењето. Мислам дека имаме доста модни дизајнери во Македонија кои знаат што прават, знаат што сакаат да постигнат со себе. Еве, велат дека јас сум еден од нив, мене ми е мило поради тоа. Но мислам дека не има доста каде што можеме да се носиме со нивото на модната сцена која еве и во Македонија и на Балканот малку пошироко. Со се да гледам дека малку поактивно се бават со сето тоа. Една од работите кај нас се што немаме естрада. Мислам дека и тука е еден голем минус за нас, каде што можеме да пласираме модата и тековното тоа што го работиме. Не се снимаат спотови, ретки се настаните, нема големи концерти, па нема дури ни тие свирки што ги нарекуваат во петок, сабота, каде што можеме и ние малце да се покажеме, да се докажеме, за разлика од Србија, Бугарија, каде што имате на многу стабилни голема музичка платформа, каде што таа музичка платформа дозволува не само за представување на пејачи, туку представување и на многу други сектори. Еден од тие сектори е и модниот дизајн. Така да мислам дека која би преработила таа машинарија кај нас, што се нарекува естрада, мислам дека и ние многу повеќе ќе постигнеме и ќе допреме до повеќе гледачи и потенцијални клиенти. Сега е сведено, и тоа е еден убав момент, каде што еве нашата соработка се осврва преку вас, токму водителите на емисии, тоа е една убава соработка, но сметам дека тоа треба да се шири. Па треба да се шири, бидејќи нели естрадата е еден забавен сектор. Пејачите, пејачките се
може би имат најмногу визибилите меѓу народот и најмногу се постигнува преку нив некој ефект. Да. Имаме ние гледач на линија кој што не очекува. Гледачот секако сака да се вклучи во разговорот. Велиме, добро утро за кого? Само намалете го тонот на телевизорот и повелете, да? Сакам да се вклучам кај Роберт. Вие сте во телевизија 24. Режија? Да. Да, имаме секако грешка. Гледачот не беше наменет за нашиот разговор. Ние доделуваме два билети на еден гледач за вечерашниот концерт во Македонската филхармонија. Сите вие кои што сакате една навистина прекрасна вечер да имате, може да се јавите на телефонските линии и секако да го добиете. Ова наше мало, ова е наш мал подарок за влюбениците во културата. Токму така, може би сцената сама го диктира темпото и начинот на работата и на дизајнерите, но сепак успевате да најдете соодветен начин, соодветен модул, да ја презентирате својата работа и да истраете. Затоа што може би тука е потешко и да се добијат оние потребни материјали со кои што вие сакате да работите. Може би е потешко секако се тоа и да се пласира. Отежнат е целиот пат, но успесите се сепак видливи. Па да, има успесите, како што кажа, се навистина видливи, мене ми е доста мило. Имаме неколку модни дизајнери од Македонија кои еве светски успеваат. Или имаат или излегуваат надвор од границите на Македонија и тоа е за поздрав и се докажува дека да и со ограничување може да се постигне. Еве во нашиот теснав зборуваме меѓу себе. Имаме тешки услови за работење, предсени или набавки на материјали, некој посебен тип на материјали или сета таа продукција е отежната, намалена. Но мислам дека добро пливаме сега во светова. Тек треба да се гледа на високо ниво, тек треба да се гледа на ниво на бизнис, каде што повеќе ќе правиме муабет за бизнис и трка да се постигне, отколку да правиме муабет за колку поминуваме еден тежок пат и тежок процес до целта. Да, во секој случај огромни успеси без оглед на тоа со какви потешкоти овдека се соочувате, кога би се родили и би живееле на друго место, сигурно дека тоа би било многу полесно и по исплатливо за вас како дизајнери, се исплати ли тука да се биде моден дизајнер? За кој како? Модниот дизајн некако дава една широка палета на работење. Еве ќе го земам својот личен пример, со самото запишување на факултет, ја знаев дека нема да работам само моден дизајн, моите интереси беа на мене и исто така кон театарот, така да модниот дизајн и костимографијата некако цело време ги играм и ги спојувам. Малку ваму, малку таму, така да со тоа кога комбинирам, ако правиме обед, нели, од таа финансиска гледана точка, за мене лично тој начин на преживување. Има модни дизајнери кои се нели осврнати само кон custom made. Нали, тоа било свечени фустани, дали тоа биле матурски фустани или невестински фустани, и тоа е легитимно за нели за работење и за заработка. Ништо веќе во денешно време не се омаловажува, бидејќи порано помеѓу моните дизајнери беше како па добро, невести некои работи, па тоа е само за заработка. Да, и треба од нешто се живи, треба да се заработува. Како не може да се очекува дека ќе се живе само од модни леви, па тука ќе не сликаат или ќе не снимаат, ќе даваме интервјуа. Македонија не е таква платформа каде што ние ќе заработуваме дали од интервју, дали ќе заработуваме од модна ревија, или ќе имаме конкретни клиенти од таа ревија, бидејќи самите модни ревији кај нас не се така организирани. Нормална модна ревија, после ревијата се има изложбен простор каде што
има конкретни купувачи, каде што се букира, каде што се закажува и се купуваат креации. Ние не сме таква платформа, не знам кога ќе бидеме, не знам дали ќе бидеме. Да, во секој случај, тука сме, ја следиме работата и редовно ја даваме поддршката за монетизанири и работата која што вие да, ја особено вие, да, особено вие, новинарите, и мене тоа ми е доста мило, бидејќи ја следите нашата работа, гледам дека сте активни на доста полиња, особено еве и вие од вашата телевизија, вие се трудите постојано да го држите тоа ниво и сте активни меѓу нас и ме радува бидејќи пишувате за нас, говорите за нас и и ги доделуваме признанијата за вашата работа како Битолски вестник, да, кој што и оваа година секако ја дадоа до вербата на нивниот моден дизајнер Андреј Папас Георгиевски. Тука го имаме и нашиот следен гледач, верувам некој заинтересиран за вечерашниот концерт на Македонската филхармонија. Добро утро. Ало, добро утро. Повелете, во програма сте. Ана се јавува, па за билети ако има за филхармонија. Има секако дека да. Ана, оставете ги податоците во режијата. Секако билетите ве очекуваат на билетарата на Македонската филхармонија. Уживајте вечерва во концертот, а секако во некоја прилика можеби ќе не ги споделите и импресиите. Така, испративме нашата гледачка вечерва на концерт. Верувам дека со своите движења низ градот, низ активностите, ги забележуваш промените во Македонија кога станува збор за модата, како кај девојките, така и кај момците. Особено кај момците во последно време, морам да нагласам, да. А колку се трудиш да работиш и да креираш и за момците, дали тоа твој посебен предизвик? Има ли побарување? Има побарување и јас сум доста изненаден затоа што еве по нашите продавници и по моловите можеме забележиме дека има доста машка облека и доста модерна машка облека и доста нели опси што може да се набави, може да се купи. Но custom made помеѓу машката популација станува се повеќе и повеќе актуелна. Можно да кажам дека во последните две години на вистина машката популација сака да се направи нешто специјално за нив, макар тоа колку и да е нешто обично или нешто што може да се набави од продавница, тие сака да биде баш по нивна мерка. Направено со посебен материјал, со некој посебен детал, посебен дизајн. И тоа е за поздрав, бидејќи навистина доста убаво изгледаат, се повеќе и повеќе се гледаат дека обрнуваат внимание на модата, на изгледот, на стилот, на трендовите, на градење на собствен стил. Гледаме дека по социјалните мрежи тие портали, тие профили се нели на машки модни блогери или блогови кои се снимаат со машка мода, се повеќе активни, можно да кажам дека и повеќе активни од женската популација. Така да имаме модерна Македонија каде што можам да кажам дека модерните мажи се може би повеќе бројни. Да, ете, тоа е убава промена која што се случува да. На македонската модна сцена. Мораме да ги споменеме секако јавните личности од оној политичкиот дел, кој што се кај нас нели најголемите звезди, сакале ние или не. Да. Колку тие наши најголеми звезди умеат соодветно да се представат пред јавност? Кога станува збор во модниот поглед? Веќе ме дополна, веќе ме скрати. Кога станува збор за се друго освен модата, може би се некако забавни или некакви, но кога станува збор за нели во тој моден правец, мислам дека се доста досадни, доста неинтересни, доста застарени, наликуваат како да се во 98 година и значи 20 години назад, да. Така да мислам дека секој кој се бави со таква работа, особено кога знаат дека се најголеми звезди во Македонија, мислам дека не би било лошо некој да се грижи за нив. Тоа не мора да биде јавно познато. Има ли некој кој што побарал од политичарите од тебе некоја креација за одредена наста? Мене конкретно не, но јас знам дека во текот на овие години, особено порано, може би помеѓу 2000-2010, тој беше актуелно помеѓу политичарите, особено женскиот свет, кои се обраќаја кај модни дизајнери за некаков совет, за некаква креација, за настан или за секојдневно носење. Имаме неколку жени кои се носат на вистина доста убаво и доста пристојно,
кои знаме дека соработуваат со наши модни дизајнери, носат и дизајни од дизајнери кои се од светските модни писти, но нели тоа претежно се крие за да не боди очи во јавноста. Да, макар што не гледам причина тука нели да се до тоа да се скрива. Јасно е кога се носи некој светски бренд, тоа е сосема воочливо и легитимно право, зашто да не. Додека во машката популација гледам дека се помалку обрнува внимание кај политичарите. Тука гледаме, да се смени. Да, а гледаме одела кои нели имаат некој прав крој, досадни кравати, широки кравати, исклучиво само бели кошули, неуредни чевли. Мислам дека тоа е недозволиво, но пред се мислам дека треба да се поработат на нивото однесување пота и на облеката. Да, во секој случај треба да се работи и да се биде достоинствен пред јавноста, да, во секој работа, поглед. Не дека се само политични, да. Дека сега тоа е актуелно, нема тука не станува збор дека е моментално се актуелни. Однесувањето на вистина еден украс на личноста, еден стил на личноста, стил на живење, каде што на вистина може ниту еден дизајнер да ни помогне. Топло так. Да, Андреас, ти благодарам многу. Не секогаш нели зрачи креацијата на дизајнерот доколку ние самите не зрачиме, мораме да знаеме тоа и да го носиме и да го представиме. Топло така, стилот на живење е најважен. Точно. Јас ти благодарам и уште еднаш ти честитам на оваа награда која што заслужено ја доби од својот град, од Битолски весник. Се надевам дека и следната година повторно ќе бидеме со истиот повод, но во меѓувреме тука сме да ја следиме, очекуваме некоја нова твоја колекција во текот нели на 2018. За се што е она ново и поврзано со работата на тебе, наш драг пријател, председник на Македонија денес. Да. Тука сме секогаш да разговараме и секогаш е чест и задоволство да се слуша на твоите модни совети. Ви благодарам, вие сте прекрасни, сте којаш вистински домакини. Ви благодарам на поканата и на баво друштво. Драги гледачи, тоа беше Андреј Папаз Георгиевски, кој што и оваа година го доби признанието од Битолски весник за најуспешен моден дизајнер. Верувам дека уживавте во разговорот со него. Тука правиме музичка пауза, гледаме еден од настапите чии што креација е токму негова на нашиот Андреј Папаз, а веднаш во 10 часот се вестите, потоа сме повторно назад во студиото. Добро и лошо, ние живееме, пренда се ра...